Надвор од вообичаените балкански игри, погледот на светот сега е насочен кон Украина. Во конфликтот меѓу Русија и Западот околу Украина нема назнаки за намалување на тензиите. Се вклучи кризната дипломатија, но мисијата беше промашена. Средбите Макрон, Путин, Шолц, Бајден завршија со неуспех. Се вклучи и Пекинг, а Кина застана на страната на Русија против НАТО и ги поддржа руските барања за безбедносни граници. Во светските шаховски игри под дипломатски превес ќе има ли мирно решение за украинската криза? Гледате Европат. Останете со нас. Конфликтот помеѓу Русија и Украина има длабоки корени. Кризата во Украина трае од 2014 година и е причина за над 10.000 загубени животи. Најтензично е во регионот Донбас, каде има перманентен судир меѓу руските сепаристи и украинската војска. Дали украинците се спремаат и за руска инвазија? Во следното интервју разговараме со Слободанка Јовановска, долгогодишен новинар која во моментот се наоѓа во Донбас. Каква е моменталната ситуација на теренот во Донбас? На прв поглед би рекле дека луѓето живеат нормално тука, ситуацијата изгледа стабилна, си одат на работа, сообраќајот се одвива нормално, меѓутоа практично се наоѓаме на 18 километри од линијата на фронтот и таа блискост и вознемиреноста се чувствува на секој чекор. Прашањето што сите си го поставуваат овде во Северно Донецк е ќе има ли војна или нема да има. Сите соговорници што ги сретнавме во Киев и овде во овој регион чиј дел е окупиран, немаат одговор на тоа прашање. Многумина веруваат дека до таква ситуација нема да дојде, меѓутоа стравот е голем бидејќи сеќавањата за 2014 година исто така се многу свежи. Практично подготвени се сите планови за евентуален одговор и кога би изборувале со било кој граѓанин овде, сите се подготвени да ја бранат територијата. Но многу од нив чувствуваат дека им станува тешко живењето во овој регион и така со тежина кажуваат дека нема иднина за нив овдека и многумина размислуваат да го напуштат регионот. Властите прават се да ги убедат во спротивното, бидејќи да се одржи моралот и да се одржи желбата за отпор, мислам дека станува приоритетно прашање во овој регион. Судирот со сепаристите трае од 2014 година. Колку во овие моменти во Украина се стравува од руска инвазија и каква е подготвеноста? За разлика од 2014 година, кога имаше жртви, имаше повредени деца, кога територијата беше нападната со ракетни системи, овој пат околу границата е натрупано многу поголемо оружје, многу во обем што според сите проценки не е виден досега во овој регион. Стравот е голем, меѓутоа украинците имаат поголема самодоверба во армијата сега. Денеска слушнавме изјави дека армијата во 2014 година само се викала армија, дека немала ни воена опрема, немала ни оружје, ниту пак имала храна и дека локалните жители практично ја снабдувале со храна. Сега ситуацијата се сосема различита. Волонтерите кои тогаш играле главна улога, сега играат споредна. Практично се ангажирани околу некои по-споредни активности, а армијата е подготвена и со планови и со опрема да одговори на евентуална руска агресија. Никој не сака секако да зборува овде колку војници се распоредени, каде се распоредени и со каква опрема. Тоа во моментов е премногу сензитивно прашање за да се зборува. Блиску се до контакт линијата и главната грижа им е да го смират населението, да не се создава паника. Какви пораки може да се слушнат од украинскиот државен врв, но и од самите граѓани во овие моменти? Околу изјавите на државниот врв, овде во Киев слушнавме многу различити мислења. Постои една разочараност од начинот на кој преседателот и се обраќа на јавноста. Повеќето очекуваат од него да биде воен лидер,
да ја обедини земјата и да ја подготви за евентуална руска агресија. Сите знаеме дека Зеленски последните практично недели изјавуваше дека е презголемена најавата за воена интервенција од Русија, дека опасноста за каната не е толку голема, што опозицијата овде го оценува како несериозен начин, несоодветен на тајмингот и несоодветен на она што се случува во Украина. Тие бараат од него да ја каже вистината на граѓаните и сметаат дека поради личната вознемиреност и поради неговите капацитети да се справи со ваква ситуација, ја игнорира реалноста. Ние слушнавме и една оценка дека министерот за одбрана е многу добар адвокат, меѓутоа искуство во одбраната има само неколку месеци. Сите оваа влада ја гледаат едноставно со недоверба и низиниот рейтинг паѓа. Мислат дека оваа влада не е на нивото на проблемот со кој што се соочува сега Украина. Дали во Киев се размислува и на идејата за посебен статус на Донбас? Никој во Украина не размислува за давање посебен статус на окупираните територии, кои што од страна на руските сепаратисти се нарекуваат Народна Република Донецк. Едноставно, сите го спомнуваа примерот со Германија, со поделената Германија, која што издржа така 50 години и на крајот сепак незината територија беше обновена. Тука луѓето се свесни и државниот врв и политичарите и аналитичарите дека немаат шанси на воен начин да ја вратат територијата. Сметаат на тоа дека на некој начин ќе се смени ситуацијата во Русија, дека ќе имаат подобра влада во Москва, која што едноставно ќе смени политиката кон Украина. Затоа нивната борба е, како што велат, да се освојат и да се задржат срцата на украинците кои што сега се наоѓаат од другата страна на границата. Многу интересно и ситуацијата многу посетува на бивша Југославија, најмногу би рекла на Босна и Херцеговина, бидејќи во моментов имате поделени семејства кои живеат дел на едната страна од територијата, дел на окупираниот дел од територијата. Имате луѓе со поделени идентитети кои се проруски настроени, меѓутоа си ја сакаат Украина и не може да фатат страна. Имате луѓе кои што имаат различит мешан идентитет, кои имаат татко русин, мајка украинка и сето тоа влијае некако на општата ситуација. Украинците и натаму се чувствуваат блиски со русите и едноставно не веруваат дека е можно да биде изведена уште една масовна агресија. Во најголем случај повеќето проценки овде се дека можеби Русија сака да си го обезбеди пристапот до Крим, да направи некаков појас безбедносен, што ќе направи целина од таа област, бидејќи за нив Крим е од големо воено значење. Не веруваат на евентуален напад на Киев или пак на амбиции некакви на Москва да ја освојува цела Украина, бидејќи рейтингот на Русија и едноставно проруските чувства драматично паѓаат во Украина. Ние имавме можност да слушнеме за една анкета во 2014 година дека 70% од украинците биле проруски настроени, меѓутоа сега таа бројка изначува само 25%. Со сите овие интервенции руците губат во очите на украинците. Бидејќи сепак на некој начин тоа се блиски народи кои имале долга историја за себе. Не може да поверуваат украинците дека е можна голема агресија, меѓутоа сите калкулираат и не ја исклучуваат таа можност. Слушнавме проценки дека Киев се наоѓа само на 120 километри од руската граница
и ги загрижува тоа фактот дека практично добија две непријателски граници, дека сега многу силни закани доаѓаат и од страната на Белорусија, дека Русија го натрупува оружјето и од таа страна од каде што практично на мета се наоѓа главниот град на Украина. Едноставно тие пораки со воените вежби и со оружјата се многу збунувачки овде. Ниту дипломатите, ниту украинците, ниту експертите по моментов не може да кажат како ќе заврши ситуацијата. Светските лидери поделени во начинот на делување кон Москва. ЕУ подготвена да воведе строги санкции кон Русија, но Москва им порача да се откажат од санкциите кон Русија и нејзините поддржувачи затоа што се движат кон слепа улица. Во следното интервју разговараме со Сирил Бред, експерт од Жак Делор институтот од Франција. Руски воени бродови пловат од Средоземното кон Црното море за воени вежби. Американските сили пристигнаа во Романија. Данска ја интензивира воената подготвеност, Бугарија вели дека загрозена е безбедноста. Дали ЕУ се спрема за воена инвазија? I don't think that the Russian Federation is intended to invade Ukraine or any other country. I think that most probably this is a muscle flexing from both sides in order to assert their power on their respective zones of influence. I believe that Russia has no interest in invading Ukraine because it achieved already the goal of impeding Ukraine from joining the NATO and the European Union. At present, Ukraine is in no position to have such membership. Political instability is too high. Economic issues are too big. And I think that the current situation with Russia will lead to a new balance of power, hence the organization of those exercises, maneuvers from both sides. Германија, Франција и Полска ја повикаа Русија да ја деескалира ситуацијата на украинската граница. Во декларацијата објавена по состанокот во Берлин, тројцата лидери истакнаа дека секоја понатамошна воена агресија на Русија против Украина ќе има огромни последици и висока цена. На какви последици се мисли конкретно? Sanctions, economic, individual, diplomatic and political sanctions. As you know, from 2014 on, the European Union in general and France and Germany as well as Poland were really tough on the sanctions against Russia. They renewed it several times, actually 2 times a year, and they toughened the sanctions after many crises faced by the European Union in its relations with Russia. So I think that it would mean a strengthening of the sanctions, especially in the economic and finance sectors. Европската унија смета дека целта на Русија не е да ја окупира Украина, туку само да изврши притисок врз Киев. Дали го делите истото мислење? The European opinion? Yes, I answer. Yes, I will give you a proper answer. Yes, I think that Russia just want to destabilize and discredit Ukraine and doesn't want to occupy it. And I think that the way military maneuvers are organized on the Russian soil, on the Belarus soil as well, and in the cyberspace, just show that the Kremlin is ready and is willing to exploit any division within the European Union in order to achieve its goal, discredit, destabilize, and weaken in the long run, Ukraine state and Ukrainian government. Се чини дека САД и Британија се за цврст став и политика на одвраќање. Германија, Франција и Италија инсистираат на диалог, а третата група земји како Бугарија, Унгарија или Словачка сакаат да останат подалеку од конфликтот. Како до решение со ваков поделен став меѓу сојузниците? Yes, I think there is no problem because I think this is not a division in terms of tensions between those groups and those member states. I think this is a division of work
because between a hard stance taken by the US and the UK, a stance of dialogue, but of tough dialogue, by France, Germany, Poland, of course, and the necessity, and the third group of countries is right as well. We are not at war with Russia in Ukraine for the time being. So I think this is not a division in terms of hostility, tensions, or disagreement. I think this is a division of work in order to reach a new balance of power in Europe and a new balance in security architecture in Europe, which is obviously of the utmost importance and very necessary today. Германската министерка Бербок по посетата на Донбас повика на деескалација. Кое би било дипломатско решение за двете страни? Both sides, okay. I think I think that first and foremost, the first compromise would be to I cannot find the English word, but would be to dismantle. Yes. Now, the first step would be to dismantle the heavy armaments that are present on the front line and to decrease military pressure on that front line and on the border of Ukraine in order to, second step, make sure that the solution, neither for the Russian government nor for the Ukrainian government, is to be found on the ground, but in a negotiation room, of course. So, first step, the dismantling of the armament and the troops on the contact line, and second, a real agenda concerning the Ukrainian-Russian border, the exchange of prisoners, the internal reform of Ukraine with a higher level of decentralization, and of course, and it will come at the end, the question of Crimea. Средбата Макрон-Путин не донесе јасен напредок. Дали Париз навистина веруваше дека Москва ќе направи некакви отстапки? Yes. I think that concrete results were not expected for that meeting between President Macron and President Putin. But at least we have a format, and we have a goodwill, a sign of goodwill. We have a format. The format of negotiation encompasses the Europeans at last, because the Europeans were absent from the room of negotiation. And we have a sign of goodwill, which is we are ready to make compromise, and we are ready to make concessions. Now it's time to go on with those principles and to materialize real results on the ground for the Ukrainians, because the civil society and the civilians in Ukraine are the first victims of that situation. So now it's time to find solutions for the population in Ukraine. Германско-рускиот проект Северен тек 2 отвори многу контроверзии околу улогата на Германија. Кое е вашето мислење? I think that criticism is made in bad faith. Germany from 2014 has been at the forefront of the position of the European Union. And Germany has made a collective choice concerning nuclear power, electricity power, and has decided to get rid of it. Hence, the dependency on the Russian gas. Investments have been made, and a large proportion of the European welfare and the European wealth has been made through the German industry. One cannot say that Germany is prisoner of its dependency on Russian gas. It's quite the reverse. It's the Russian economy that is dependent on the supply of gas to Germany. So the ones that criticize Germany for so-called pretend the weakness of its position against Russia are, I think, in bad faith. Germany is supporting Ukraine and has been supporting Ukraine and has been supporting the European consensus on Ukraine in front of Russia from the very beginning.
from the very beginning. And the question of the energy and the energy needed by the German economy that offered jobs throughout the continent is not to be tackled and is not to be dismantled. Дали Русија сака да ја врати моќта во Источна Европа и колку ефтиниот газ е примамливо решение за Москва? Yes. It's the Russian economy is not diversified, has not been diversified over 2 decades. Many economists witnessed the fact that the core of the Russian economy hasn't changed. It's highly dependent on export in fuel, oil, gas, and weapons. And the Russian economy and the federal budget depend on that trade. So Russia is not in such a good position in international trade and international negotiations. We just have to keep in mind what happened in 2015, 2016, when the price of oil and gas decreased. The Russian economy and the Russian Federation budget was in a very bad shape. So this is not a strength for Russia. This is a temporary strength, and this is a weakness in the long run. Бајден ќе разговара со Макрон. Каков договор можеме да очекуваме? A sign of goodwill from the US and a proportionate dismantling of the military build-up in Eastern Europe. But once again, I think this is a division of work between the Europeans on the one hand, that have to live with Russia, that have to cooperate with Russia, whether like it or not, and the US that has no trade and no proximity from a geographic point of view with Russia. So I think this will be a division of work. And the only outcome I expect and I want from that meeting is that at last the negotiations on Ukraine are not made without the Europeans and without Ukraine at the negotiation table. The US and Russia cannot decide on the fate and the security architecture of our continent without us in the room. Тоа беше се од ова издание на Европат. Останете со програмата на телевизија 24.